информации кои што излегоа од вчера, како став на Германија и Канада, со оглед на тоа што имаше некои настани пријавени случаи на тромбоза на лица под 55, односно 60 години. Ние одлучивме да бидеме внимателни и да одиме полека, но сигурно, и во таа смисла ќе чекаме дефинитивна потврда дека вакцината е безбедна. Веќе денеска од Германија има и други најави дека ќе се продолжи со вакцинацијата, но после консултација со лекар. Но затоа сакаме да бидеме навистина предпазливи. Денеска имаме закажани состаноци со Комисијата за безбедност во Агенцијата за лекови Малме, со кои што сакаме да размениме соодветни информации, евентуално да се обратиме до Европската агенција за лекови и директно до Германското министерство за здравство. Станува збор за тромботична реакција како резултат на вакцината од AstraZeneca кај помлади луѓе, и тоа е една реакција на тромбоцитите после што се стварат мали згрутчоци на крвта. Станува збор за исклучително мал број на случаи, некаде од 1 на 120 000 до 1 на милион, но повторно ќе кажам, иако се ретки, ние сакаме да бидеме многу предпазливи. Има регистрирано до сега еден случај на девојка која што има 28 години и таа од вчера се наоѓа на болничко лекување со таков тромботичен ефект, кој што се поврзува со примена една доза на вакцината AstraZeneca. Така да во Србија, некаде 6 до 7 дена после вакцинацијата.